Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. За диаспората, еден податок, до таму пријавувањето на гласачите во диаспората трае до 11-ти исто. Во моментов имаме пристигнато 2871 пријава до овој момент. Во најголем дел се прифатени пријавите, ги има од сите страни на светот. Истиот апел важи и за нашите сограѓани во диаспората. Доколку сакате да учествувате во политичкиот живот на државата, мора да го направите тоа преку активно учество на изборите. Треба да се пријават, треба да гласаат, во спротивно нема да можат, би рекол, нити да учествуваат, па нити да се поплачат на некоја ситуација, затоа што не придонеле со својот глас на овие избори на некој начин, сега ова фигуративно кажано. Се надевам дека ќе се исполни бројката која што е законски цензус, а тоа е бројот да биде колку бројот што е освоил пратеникот со најмал број на гласови на минатите избори, а тоа е некаде 6540-ина гласови, пратеникот од изборната единица 6. Најмалку толку треба да се пријават за ДИК да организира избори, во спротивно нема да организира избори во диаспората. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.